Одржувањето на граѓани гласно кој ги застапува правата на текстилните и кожарските работници посочи дека и понатаму оваа група на работници кои ги има околу 30.000 на територијата на Источна Македонија се маргинализирани и никој не ги заштитува нивните права. Иако главно овие работници земаат плата преку трансакцијска сметка, сепак дел платата добиваат и на рака во плик, што е кршење на законот и затајување на данок. Никој од надлежните институции не врши контрола на ваквото грубо кршење на законите од страна на работодавачите. Текстилните работници се најнископлатените работници во државата и не постојат реални синдикати кои ги штитат нивните работнички права. На хартија тие се членови на репрезентативен синдикат во склоп на ССМ, но реално синдикатот повеќе од корист на работодавачот бидејќи преку репрезентативноста која работодавачот успеал да ја наметне кај работниците и ги зачленил во синдикатот, добива можност да донесува и менува закони во своја корист. Една таква измена стои во законот на минимална плата, каде во спорниот член 2 номинираниот ученок на работниците не им дава можност за реална заработка и земање на поголема плата и покрај нивната максимална ангажираност. Нормите во текстилните фабрики се нереално поставени и работниците не можат да ги постигнат. Од тука, регулирањето на оваа проблематика може би е посуштинско отколку мерката за зголемување на минималните плати, која наскоро треба да почне да се применува и покрај правната помош која на конфекционерките им ја нудат невладени организации и Хелсиншкиот комитет со цел проблемите да се актуализираат и правно да се разрешат, сепак конкретните ефекти не стигнуваат до најзасегнатите. Во таа насока и постојание од страв и јавно да се проговори за проблемите, бидејќи последиците може да значат губење на работно место или други санкции.